Државниот инспекторат за животна средина испитува како е издаден елаборат на фирма за незаконско стерилизирање на цитостатици и собирање отпадни масла во градска средина. Станува збор за Ремондис, наследничка на веќе контроверзната Еко Клуб. Посторијата на код, резултати од борбата на пиротехничарите на ДСЗ за подобри работни услови. Ковид состојба, толку блиско, а многу различно. Код ви открива како оди грижата за корона пациентите во Црнагора. Бесплатни лекови и патронажни сестри во домашна посета. Терапијата, пакувани во кутија една голема, ги презедем и ги донесе пријател дома. Хај мене стои терапијата. И после сестрата иди дома и само јас премам инфузијата. Вакцинацијата стартуваше од островот. Први сомнежи за новата антиковид вакцина, која во Британија донесе надеж и солзи. Министерот за здравство Мат Хенкок дури и се расплака. Гледате код во недела во 19:15.